Американскиот републикански претседателски кандидат Доналд Трамп сугерира дека би можел да го отфрли резултатот од претседателските избори на 8 ноември, доколку загуби. Ваквата можност неговиот демократски ривал Хилари Клинтон ја нарече ужасна. Нивната трета и последна претседателска дебата, која повторно ја започна без да се ракуваат, беше одбележана со низа прекини во пожестока политичка пресметка од претходните соочувања. Трамп влезе во дебатата со надеж дека ќе го сврти во своја корист моментот кога изборните анкети покажуваат дека полека го губи рејтингот. 70-годишниот бизнисмен од Њу Јорк ја искажа и својата загриженост со тврдењето дека изборите биле лажирани против него и ги повика своите приврзаници да патрулираат на избирачките места во градовите во внатрешноста за да спречат евентуални измами. 68-годишната Клинтон, поранешен државен секретар, сенатор и прва дама, води во националните анкети во поголемиот дел од државите кои се решавачки за конечниот резултат од изборите. За време на дебатата, Трамп изјави дека најпрвин ќе почека за да види дали резултатот ќе биде легитимен. Look at it at the time. I'm not looking at anything now. I'll look at it at the time. What I've seen is so bad. First of all, the media is so dishonest and so corrupt. Она што сакам да го кажам е дека јас ќе ви го кажам тоа на време. Јас ќе ве држам во неизвесност, дополни Трамп. Клинтон од своја страна рече дека била згрозена од ставот на нејзиниот ривал. You know, every time Donald thinks things are not going in his direction, he claims whatever it is is rigged against him. Клинтон потсети дека Трамп, поранешна телевизиска ѕвезда, и во минатото се жалел дека неговото шоу неправедно не ја доби наградата Еми, на што Трамп одговори дека ја има. Во текот на дебатата, двајцата кандидати остро се судрија и околу влијанието на рускиот претседател Владимир Путин, при што Клинтон го нарече Трамп за руска претседателска кукла. Таа директно го обвини Путин за сајбер нападите во Соединетите држави, наведувајќи дека последното протекување мејлови од американски групи и поединци било наредено од самиот Путин со цел да му помогне на Трамп. Трамп ја отфрли идејата дека бил близок со Путин, но сугерира дека ќе имал подобри односи со Русија отколку Клинтон, за која, како што рече, Путин не ја почитувал. Трамп додаде дека нема да ја обвинува Русија или која и да било друга страна за сајбер нападите. Во текот на дебатата, двајцата кандидати се судрија и за други прашања, како решавањето на миграцијата, ситуацијата во Сирија, вработувањето.